На денешната редовна седница на Советот на општина Кочани, советниците донесоа едногласна одлука за намалување на висината на надоместокот за уредување на градежно земјиште на подрачјето на општина Кочани. Се намалува висината на надоместокот за уредување на градежно земјиште на подрачјето на општината, утврден со Програмата за уредување на градежно земјиште на подрачјето на општина Кочани за 2016 година за 20 проценти, и тоа за објекти со намена за домување и комерцијални дејности, освен за викенд куќи на Спортско-рекреативниот центар Пониква, ни изјави Петар Апостолов, секретар на општина Кочани. Според Апостолов, намалувањето на висината на надоместокот за уредување на градежно земјиште од 20 проценти ќе важи од 1 февруари до 31 мај 2016 година и ќе придонесе за зголемување на индивидуалната градба во општината Кочани.